Почитувани, работното лето на СДСМ продолжува со ист интензитет. Изминаа повеќе од 4 месеци со интензивни активности на партијата под мотото „Крени глас за иднината“. Највисокото раководство на партијата одржуваше средби со граѓаните, предлагавме кандидати за градоначалници во општините, кои ги посетувавме и организиравме митинзи каде граѓаните навистина го кренаа гласот за подобра иднина. На барање од нашите општински организации и од граѓаните, проектот го продолжуваме овој викенд во малку поинаква форма. Веќе од утре, највисокото раководство на партијата ќе оствари трибини во Маврово, Ростуша, Кривогаштани, Јагуновце и Ново Село, каде и официјално ќе бидат промовирани кандидатите за градоначалници на тие општини. На овој начин ќе бидат вклучени повеќе општини во промоцијата на кандидатите за градоначалници во исто време. На трибините претставниците на највисокото раководство на партијата ќе говорат за своите решенија, ќе ги прифатат забелешките на граѓаните и ќе се проговори за проблемите со кои се соочуваат граѓаните во тие општини. Затоа ја користам оваа прилика да ги повикам граѓаните од Маврово и Ростуша, Кривогаштани, Јагуновци и Ново Село, да не посетат во нивните места, да се приклучат на овој проект и да се запознаат со новите кандидати за градоначалници во овие општини. Следниот викенд, работното лето го завршуваме со посети и средби на граѓаните во општина Битола и околината. Ќе ги посетиме и општините Могила и Новаци, ќе оствариме бројни средби со граѓаните, а во сабота на голем протестно-промотивен собир ќе го кренеме гласот за подобра иднина и официјално ќе го претставиме нашиот кандидат за градоначалник на Битола. Работното лето е само првата фаза од нашите планирани активности. СДСМ започна нов, уште поинтензивен проект наречен „Врата до врата“, под мотото „Отвори врата за иднината“. Ќе тропнеме буквално на секоја врата во Република Македонија. Нашите активисти, кандидати и функционери масовно и организирано ќе излезат на терен низ целата држава и ќе остварат личен контакт со секое семејство, со секој поединец, кој има желба да ги даде своите видувања и идеи, своите предлози и решенија, но и своите забелешки и коментари за нас и нашите политики.